Министерството за образование и наука продолжува со реализацијата на бројните стимулативни мерки за поголема вклученост на различните категории граѓани во сите нивоа на образовниот систем, што придонесува за нивна поголема обштествена инклузија и инволвираност во обштеството и целокупните економски текови. Во таа насока е финансиската поддршка за образованието на лицата од ромската националност, кој во континуитет и со силен интензитет се обезбедува во изминатите 8 години. Потврда за тоа се доделените 4600 ученички стипендии и ангажманот на речиси 1000 наставници, ментори и тутори, кои имаат огромен придонес и видливи резултати на мотивирањето, помагањето и подучувањето на учениците роми. Дополнително, од минатата учебна година започнавме и со стипендирање на студенти од ромска националност, при што беа доделени вкупно 32 стипендии. Токму на денешната пресконференција би сакале да информираме дека мерката за стипендирање на студенти роми продолжува да биде достапна и оваа календарска година, со што истата е и дополнително проширена. Имено, новиот конкурс е веќе објавен на специализираната интернет страница за доделување стипендии на Министерството за образование и наука, stipendii.mon.gov.mk, и предвидува доделување на вкупно 50 стипендии за студенти роми, запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватни високообразовни установи во Република Македонија за академската 2016-2017 година. Од нив, 25 се наменети за студенти бруцоши и 25 се наменети за студенти запишани во втора и погорните години на студирање. Висината на стипендиите изнесува 5000 денари месечно, се доделува 9 месеци во текот на годината. Во самиот конкурс се наведени потребните документи кои заинтересираните кандидати ќе треба да ги пополнат и достават до Министерството за образование и наука, заклучно со 3 февруари. При рангирањето во предвид ќе бидат земени средниот успех од сите 4 години од средно образование за студентите кои се запишани во прва година на студии, односно средниот успех од предходната студиска година за студентите од втора и повисоките години на студирање. Предност при доделувањето на стипендиите ќе имаат студентите роми кои се запишани на високообразовни установи, што продуцираат дефицитарен наставен кадар, и тоа природно-математичките факултети, филолошките и педагошките факултети. Јас во оваа прилика би сакал да упатам апел до сите заинтересирани студенти од ромска националност да го погледнат конкурсот, да аплицираат и да искористат можноста за стипендирање на нивните студии. Уверувам дека процесот на доделување на средствата ќе продолжи да биде максимално транспарентен, правичен и во согласност со наведените конкурсни критериуми. Во однос на минатата академска година 2015-16, во врска со доделените 32 стипендии, би сакал да известам за следните резултати. Од вкупно 32 стипендисти, 21 беа студенти запишани во прва година на студии, а 11 на повисоките студиски години. Кај студентите од прва година, од вкупно 21 стипендист, на крајот на академската година, 19 студенти успешно ја завршија истата и навремено запишаа нов семестар, односно повисока студиска година. Додека пак е студентите од повисоките години, од вкупно 11 стипендисти, 7 успешно ја завршија годината. Сумирано, од вкупно 32 студенти роми, поддржани со стипендија во академската 2015-16 година, 26, односно 81%, успешно ја завршија студиската година во која беа запишани и навреме запишаа нова повисока студиска година. Само 6 студенти и стипендисти не успеа навреме да ја завршат годината и успешно да транзитираат во следна. Охрабрени од резултатите што ги постигнавме и држејќи се до ветувањето што го дадовме во 2016 година, дека во следната академска година бројот на стипендии ќе биде зголемен, Министерството за образование и наука во академската 2016-17 ќе додели вкупно 50 стипендии за запишани редовни студенти роми од прв циклус, што е зголемување за 18 стипендии споредбено со предходната академска година кога доделивме 32 стипендии. Средствата за овие 50 стипендии во висина од 2 милиони 250 илјади денари се обезбедени во целост од буџетот на Министерството за образование и наука
Истите се доделуваат согласно член 49 став 5 од Законот за студентскиот стандард и измените и дополнувањата на истиот од февруари 2016 година, со што се овозможи Министерството за образование и наука покрај стипендиите за средношколци роми што ги доделува 8 години во континуитет поред, во 2016 година за прв пат да додели стипендии посебно за студенти роми. Целта на оваа мерка во високото образование е да обезбеди финансиска поддршка за студентите роми, која ќе овозможи успешно завршување на студии од прв циклус, посебно на оние кои студираат на факултети или студиски групи кои образуваат еден наставнички кадар, имајќи ја во предвид потребата на ромската заедница и македонското општество во целост. Оваа мерка исто така значи и континуитет на поддршката што Министерството за образование и наука ја дава на средношколците роми преку стипендирање, менторство и туторство, и од тука очекуваме сега да има поголема мотивираност кај матурантите роми за продолжување на своето образование на некој од факултетите во земјава. На крај, апелирам до сите студенти роми од државните и приватните универзитети и факултети да ја искористат оваа можност и навремено да аплицираат за стипендија за академската 16-17 и ги повикувам нашите многубројни долгогодишни партнери и соработници да се вклучат во оваа јавна политика на Министерството за образование и наука и заедно да продолжиме да креираме нови можности и услови не само за образование, туку и за вработување на овие кадри од кои се очекува во иднина да бидат носители на нови промени и позитивни резултати во општеството.